Вистината за детоксот, наука наспроти маркетинг. Идејата за брзо прочистување на телото со сокови и чаеви по празниците е привлечна, но медицински неоснована. Телото не е загадено, туку поседува сопствен, високоефикасен систем за детоксикација. Вашите природни филтри. Наместо скапи препарати, за вашето здравје постојано се грижат. Клучни органи, црниот дроб, бубрезите и белите дробови работат 24 часа дневно за да ги филтрираат и исфрлат штетните материи. Лажни ветувања. Брзото слабење при детокс диетите е резултат на губење вода, а не на масно ткиво, и килограмите најчесто се враќаат веднаш. Ризици од рестриктивните режими. Строгите диети можат да бидат контрапродуктивни и да предизвикаат недостаток на хранливи материи, дефицит на протеини и важни витамини од Б-групата. Здравствени тегоби, замор, главоболки и вртоглавици. Овие режими се особено ризични за трудници и луѓе со хронични болести. Заклучок. Најдобриот детокс не е краткорочен третман, туку секојдневна грижа. Балансираната исхрана, доволниот внес на вода и квалитетниот сон се единствените стратегии што навистина го поддржуваат вашето долгорочно здравје. Ручек со компири за само 10 минути. Овој рецепт е идеален кога сакате вкусен оброк без да поминувате часови во кујната. Потребни состојки. Компири 4 до 5. Јајца 4. Павлака 200 грама. Сирење рендано 100 грама. Зеленчук, млад кромит, чери домати и макдонос. Месо, колбас по желба. Зачини сол, црн пипер, црвена пиперка, сушен лук. Масло, маслиново масло. Начин на подготовка. Подготовка на компирот. Исечете ги компирите на малку подебели кругови. Наредете ги во плех за печење, зачинете ги со сол, пипер и лук, па премачкајте ги со маслиново масло. Добро измешајте ги во плехот и печете на 200 степени околу 2 минути, за да започне омекнувањето. Подготовка на преливот. Во подлабок сат изматете ги 4 јајца заедно со павлаката. Додајте го ситно сечканиот млад кромит и чери доматите. Повторно зачинете по вкус и прелијте ја смесата врз полупечените компири. Завршен слој, одозгора наредете ја исечканата колбас и рамномерно посипете со изренданото сирење. Печење. Вратете го јадењето во рерна и печете на 180 степени уште 15 до 20 минути, додека не добие златна боја. Пред послужување посипете со свеж макдонос. Мал совет. Ако сакате посна или вегетаријанска варијанта, едноставно исфрлете ја колбасот. Вкусот ќе остане подеднакво фантастичен благодарение на комбинацијата од јајца и павлака.